Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство издава под закуп земјоделско земјиште во државна сопственост во катастарските општини Струмица, Валандово, Гевгелија и Радовиш. Јавните повици се распишани, а последниот ден за поднесување на пријави е 22 јануари. Станува збор за парцели најмногу до 3 хектари, врз кои нема подигнато насад, не е издадено под закуп или пак не се води постапка за денационализација. Паралелно, истите парцели не треба да бидат и предмет на тековни јавни огласи за закуп објавени од Министерството за земјоделство. За разлика од огласите во кои Министерството ги објавува расположливите парцели, со овие јавни повици земјоделците имаат можност самоиницијативно да пројават интерес преку изготовка на геодетски елаборат и прибирање на сите потребни документи пропишани со јавниот повик за земјиште за кое имаат информација дека е слободно. Целта на овие јавни повици е да се стави во функција целото расположливо земјоделско земјиште, вклучително и оние парцели што не се атрактивни. Земјиштето може да се искористи за подигање на долгогодишни насади, оранжерии, долгогодишни насади со лешник, маслинарници, други земјоделски култури за период до 15 години, ливади за период до 15 години, за брзорастечки дрвја, за рибници и за спортско-рекреативни активности и рурален туризам. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство на овој начин создава поволни услови за сите земјоделци кои се занимаваат со земјоделство и за оние што сакаат да го прошират своето производство или пак да започнат агробизнис, да дојдат до земјоделско земјиште. Истовремено, преку ваквиот тип на повици директно се зголемуваат и обработливите земјоделски површини во државата.